Нема да навевам, само ќе гледам да уживам во фудбалот, инаку за кого да навевам? Па тоа се исти клубови, не знам. А според мојот вкус, за кого и да навевам, тоа е едно исто, исти Реал, исти е Манчестер. Не знам да ви кажам, има звезди, има добра стратегија во фудбалот, воопшто тие две екипи. Единствено сакам да видам Мориньо вака од близко како тоа реагира, кои се тие негови покрети што ги прави без камери, без ништо. И ова е па да видиме ние наш европски фудбал, светски фудбал. Тоа е уствари светски фудбал. Мислам дека нема подобри екипи од Реал и од Манчестер. Жал ми е што него стигнав Джордж Бест. Сеја да беше он тука, ќе беше светска работа. А и жал ми е што нема некој наше дете да настапува. Замислите, некој наше дете истрчува во дресот на Реал, на Манчестер. Као што истрчува Панчев и другите дечки таму, Канатларовски, Најдовски. Во секој случај ќе биде нешто што никогаш овде на овие простори не е видено. Ќе биде. Ја лично не би сакал да има тие гужви, бутање, не знам ова, она, да се навија, фер, спортски, да не запамти светот дека и ние знаеме да организираме нешто што они организираат, да речеме, два-три пати годишно.